под мотото Убавините на Лазарополе вчера вечер во Скопје во просториите на изложбениот салон на НЛБ Тутунска се одржи изложба на фотографии од преубавото Лазарополе. Изложбата се отвори вчера на 18-ти, а ќе трае до 23 март. Фотографиите се од различни автори, а истите имаа можност во рокот еден месец да се пријават на овој настан. Инспирирани од природните убавини на село Лазарополе и од самото село. Сакала да истекнам дека ова е доста значена изложба, посебно за луѓето кои што се од тој крај. Има собствена цел зошто е таа направена, но пред да ви кажеме целта на цела оваа изложба, би сакала да ви кажам дека оваа изложба се состои од 80 фотографии, изработени од сите оние луѓе кои што го посетиле Лазарополе. Значи има и мои фотографии, има од луѓе кои што се родом од Лазарополе, има фотографии кои што се значи инспирирани луѓе кои што поминале на сусели на 5 минути и ја осетиле природната убавина. Значи целта е да се направи една крупна изложба на сите оние луѓе кои што го посетиле, секако дека се во голем број, но направивме една селекција да можеме достојно да го представиме Лазарополе. Селекцијата која што е правена на фотографијата не беше за цел да го докажеме професионализмот на оваа професија, баш напротив, туку да ги промовираме убавините и да ги заштитиме. Значи, тоа е главната цел. Би сакале јавно да дадеме порака дека би сакале да го зачуваме овој район и ова село во таа автентичност која што ја има. Затоа можете да видите дека од овие различни фотографски записи имаме различен период кон природата, не да ги интересира детали, некои има во пошироки планови од природата во Лазарополе. Преку говор е многу тешко да се опише таа убавина што можете да видите во Лазарополе. Преку фотографиите може би да се долови нешто од таа божествена убавина, ама не се. Затоа најубаво е, ги покажувам сите добронамерници да дојдат во Лазарополе, особено кон крајот на мај и почетокот на јуни, кога цветаат милиони цветиња, кога има еден океан на овај нарциси, да го посетат Лазарополе, да ја видат таа убавина, да ја почувствуваат таа миризба. Нема ниту еден парфем на светот кој што има толку многу убава, толку убав мирис како што има мирисот на тие цветови во Лазарополе. Дали ќе шетате по ливадите, преполни со цветиња, дали ќе одите во шумата, меѓу столетните дрвја, столетните буки да ги видите. Дали ќе одите горе на Бистра планина да собирате планински чај и да уживате на тоа прекрасно сонце, да ве милува по лицето, се е тоа убавина која човек кој еднаш ќе појде никогаш нема да ја заборави и секогаш ќе посакува повторно и повторно да се врати таму. Се надеваме дека кај вас гледачите пронудивме желба за посета на ова место, со што тоа да не го направите и викендов што доаѓа.